където сме, в улица новопроектирана покрай затвор. Тоа што го обеќавме на граѓаните во предизборието во 2017, ете, денеска го реализираме. Но ова е една улица која е многу битна за населеното место Визбегово и за граѓаните на Визбегово. Ова е главната артерија која го поврзува градот со селото Визбегово. Токму затоа, приоритетите ни беа најважни да ги спроведеме. Денеска сме сведоци дека ново проектирана почна да се реконструира. Продолжуваме понатаму, работиме интензивно, континуитетот мора да продолжи, затоа на следните избори треба да гласаме за Курто Дудуш, број 2, за да населеното место Визбегово продолжи да се развива.